Учеството на овие локални избори за нас е голем предизвик. Оти пред само неколку години шансите тоа да се случи во скоро 40 општини беа многу мали. Деца на стечајци и фабрички работници од погоните на транзицијските профитери. Родени и израснати во скромни животни услови како мнозинството од овој народ не добиваат премногу често таква политичка можност. Затоа, на овие избори влегуваме освестени дека нашата приказна е всушност приказната на најголемиот дел од нашиот народ. И дека оваа можност им ја должиме на оние кои се бореле пред нас и на оние кои се борат заедно со нас, за да имаме свој дом и своја држава. Оно што не разликува од сите други е верувањето во солидарноста како принцип. Верувањето дека сите ние сме дел од еден народ. Ако има барем едно дете во Македонија кое нема услови да учи, тогаш неписменоста не жигосува сите, иако не е лично наше дете. Ако има барем еден остарен човек кој е немокен да се грижи за себе и живее во мизерија, тоа сите нас не прави сиромашни, иако не е нашата баба или дедо. Ако има барем еден бездомник на улиците, тогаш сите сме бездомни, иако имаме кров над глава. Затоа, овие избори не се само за шахти и канализации, туку многу повеќе од тоа. Овие избори се избор помеѓу апатијата или граѓанската партиципативност, помеѓу наместените тендери или народниот порив за ред, правда и закон, помеѓу безнадежноста или политиката на надеж. Тоа е надежта на родителите дека детето ќе стигне безбедно на училиште. Надежта на младиот човек за личен развој и фер шанса за вработување. Надежта на брачниот пар за создавање потомство. Надежта на нашите баби и дедовци да си ги пораснат внуците и да им раскажуваат приказни од својата младост. Надежта на секој еден човек дека во Македонија има место и за него. Системот е гнил, но може да се ресетира. Сега знаеме како. Потребна е храброст, политичка волја и повеќе луѓе внатре. Ако со двајца пратеници во собранието им станавме кочничари на криминалот, замислете си што можеме со по 5 или 10 советници и градоначалници по општините. Почнавме да им ги матиме сметките, да им застануваме на патот. И така мора да продолжиме за конечно да им ја одземеме лажната мок. Ако сега се откажеме, историјата нема никогаш да ни прости. Нашите градови и села не се изградени од оние кои кревале раменици и ја веднеле главата долу. Оваа земја е создадена од оние кои решиле да се борат за да одат напред. И кога ќе не прашаат зошто? Зошто ова ви треба? Затоа што ни здодеа само да гледаме одстрана како царува идиократијата на неспособните. Затоа што овде и сега се случува нашиот живот и тој си одминува минута по минута. Затоа што не сакаме веќе да преживуваме, туку да живееме. Затоа што нашите проблеми се креирани од нечесни луѓе и само чесни можат да ги решат. Затоа, наши другари, соборци и сонародници. Ако можеме да ја сочуваме честноста кога сите околу нас ја продаваат. Ако можеме да ја говориме вистината кога другите лажат. Ако можеме да сонуваме за подобро утре, без да бегаме од реалноста. Ако можеме да останеме скромни, кога другите ги обзема алчноста. Ако можеме да веруваме, кога сите други се сумневаат, тогаш сме на вистинскиот пат. Оти кога се спасени принципите, се е спасено. Борбата мора да продолжи. Во Македонија може подобро да се живее. Општините за народот. Левица во Советите. За окружи број 15.